Општина Илинден распиша конкурс за избор на најдобра фотографија со мотиви од општината. Испратените фотографии ќе бидат искористени за промоција на општина Илинден. Конкурсот трае од денеска до 30 јуни, а по завршувањето на рокот за пријавување ќе се формира специјална жири комисија, која ќе ги разгледа сите пристигнати фотографии и ќе одбере 30 најдобри, кои потоа ќе бидат поставени на официјалната Facebook фан страница на општина Илинден, каде што ќе може да се гласа. Гласањето ќе трае 30 дена. Според критериумите на конкурсот, секој учесник може да конкурира со максимум пет фотографии, а ќе се оценуваат фотографии снимени само на територија на општина Илинден, како панорамски фотографии, знаменитости, економски зони, инфраструктура, јавни објекти, манифестации, спортски и културни настани. Доставените, односно пријавените фотографии треба да се во дигитален ЈПГ или друг формат, со висока резолуција и да не бидат постари од една година. Секој кандидат своите фотографии треба да ги достави на ЦД или да ги испрати по мејл на info@ilinden.gov.mk. На конкурсот ќе бидат доделени три награди: за најдобра фотографија според оценките на стручната жири комисија и исто толку награди според гласањето на официјалниот Facebook профил на Општина Илинден. Општина Илинден ќе организира изложба за наградените фотографии во домовите на култура во сите населени места.